Овој викенд фудбалскиот клуб Брегалница и фудбалскиот клуб Мал Ајакс, како и градот Штип, ќе бидат организатори на завршниот турнир на ФФМ Детската лига, Централен регион, односно на четвртфиналните, полуфиналните и финалните натпреварот, кои најдобрите, односно победниците, ќе патуваат на завршницата во Скопје. На градскиот стадион во Штип овој викенд силите ќе ги одмерат екипите на Мал Ајакс, Борец Јуниор, Академија Апостолов и Тиквеш во генерација 2011, а во полуфиналето ќе се соочат Мал Ајакс против Тиквеш и Борец Јуниор против Академија Апостолов. Во генерација 2012 ќе настапат пет екипи, односно Неготино, Јанг Бойс, Мал Ајакс, Тиквеш и Брегалница. Па така во четвртфиналето ќе се соочат Тиквеш и Брегалница, со што подобриот од нив ќе се соочи со Неготино во полуфиналето, а другиот полуфинален меч е меѓу Јанг Бойс и Мал Ајакс. Во генерација 2013 ќе настапат шест екипи, односно Тиквеш, Борец Јуниор, Неготино, Академија Апостолов, Мал Ајакс и Брегалница. Па така во четвртфиналето ќе се соочат Неготино и Брегалница, а победникот од нив во полуфиналето ќе се соочи со Борец Јуниор, додека пак Академија Апостолов ќе игра со Мал Ајакс, а победникот ќе се соочи со Тиквеш во полуфиналето. Во генерација 2014 ќе настапат шест екипи, односно Неготино, Тиквеш, Академија Нацев, Мал Ајакс, Брегалница, Борец и Јанг Бойс. Во четвртфиналето ќе се одигра градското дерби меѓу Мал Ајакс и Брегалница, а победникот ќе игра со Неготино во полуфиналето. Тиквеш ќе игра со Јанг Бойс, а Академија Нацев со Борец Јуниор. Во генерација 2015 ќе се натпреваруваат шест екипи, односно Овче Поле, Мал Ајакс, Неготино, Тиквеш, Академија Нацев и Брегалница. Во четвртфиналето Неготино ќе игра со Брегалница, а подобриот во полуфиналето со Овче Поле, додека пак Тиквеш против Академија Нацев, а подобриот со Мал Ајакс во полуфиналето. Во генерација 2016 ќе настапат само три екипи, односно Јанг Бойс, Тиквеш и Неготино. Па така, полуфинале ќе играат Тиквеш и Неготино, а победникот ќе игра во големото финале против Јанг Бойс. Натпреварите во сабота ќе започнат во 10 часот, а истите ќе се одиграат на градскиот стадион во Штип, каде влезот ќе биде слободен за сите посетители. Натпреварите во недела ќе стартуваат во 9 часот. Она што е важно за овој завршен турнир е дека секоја екипа ќе мора да приложи списоци со име и презиме и комет број за секој играч. Задолжителни се лекарските прегледи, не постои рок 4 месеци, како и приложување на спортски легитимации. На главниот терен ќе биде овозможен пристап само за официјални лица, односно фудбалери, тренери, претставници на клубови, додека сите останати лица, навивачи и родители, ќе може да бидат присутни само на трибините, а не и долу на главниот терен, бидејќи во секој друг случај истите ќе бидат отстранети, а последици ќе сноси самиот клуб. Спортска мрежа ќе биде медиумски покровител на овој спортски настан.